Како изгледа човек кога е пренајвозбуден? Веројатно некако како мене, затоа што го имам задоволството и честа и конечно да ја најавам новата сезона на Комкаст, подкастот за медиуми, маркетинг, дигитална култура и технологија. Подкастот кој што од 2011 година, со паузи, прекини, нови сезони, формати и така натаму, неуморно се обидува да ги следи промените. А промените денеска не ја заобиколуваат така наречената дигитална трансформација. И токму затоа, оваа сезона, комплетно сите 10 епизоди ќе бидат посветени на различни теми во областа на дигиталната трансформација. Ќе дискутираме за промената на корисничкото искуство, ќе дискутираме за лидерство, ќе дискутираме за методи на управување на компании, ќе дискутираме за вештачка интелигенција, за big data, големи податоци и уште ред други теми кои што итекако многу влијаат на промените на нашето однесување, секојдневно однесување. А оваа сезона, она што е дополнително ново, покрај тоа што имаме една заедничка тема за сите епизоди, всушност е тоа дека имаме и партнер. Токму така, Комкаст оваа сезона има партнер. А1 Македонија е компанијата која што има најбрзата мобилна мрежа во целата држава. И затоа, заедно со нив, всушност се договоривме дека ќе ги обработуваме овие теми. Ќе имаме различни гости, ќе имаме луѓе кои што ќе бидат претставници од самата компанија, кои што работат на дигиталната трансформација кај нив, ќе имаме луѓе кои што се нивни соработници, меѓутоа ќе имаме и луѓе кои што се, така речено, во жижата на овие теми. Ова, ако не е добра причина да сега кликнете subscribe, follow или што и да се прави на каналот или сервисот каде што вие обожавате да слушате подкасти, не знам што е. Значи, ајде да повториме. Може да кликнете subscribe на YouTube, може да кликнете follow или listen или како веќе да се вика на Deezer, на Spotify, на Apple Podcast, на Google Podcast или каде и да сакате на друго место. Ако некаде ви недостасува нашиот подкаст, слободно пишете ни и ќе го додадеме. Да повториме уште еднаш. Започнуваме во четврток, традиционално, Комкаст стартува во четврток. Одиме со тема дигитална трансформација, одиме 10 епизоди од сега таму до некаде почеток на 2022 година и одиме со партнер А1 Македонија. Се гледаме.